Уникатна и несекојдневна изложба, посветена на природата, постави авторот Сашо Алушевски во мобилната монтажна галерија во Паркот на Франкофонијата во Скопје. Изложбата е од циклусот „На мајката земја, шума“. Преку суптилна деконструкција на лисја, земја, камен и вода, сликите ја расплетуваат врската помеѓу визуелното и физичкото. Каква изложба е, не знам дали можам да ја ставам во некаква категорија. Базирана е на некое си мое фотографско творештво, да речам, со тоа што фотографиите се изложени или интегрирани на некој понесоодветен или нестандарден начин, да речеме, особено за нашата сцена. А зошто се вика „На мајката земја"? Просто затоа што природата ми е некако и пејсажот основна инспирација или водилка низ изложбата и, односно, фотографии од шума, шумски пејсажи кои што се обработени на разноразни, различни аналогни фотографски техники. Би сакал публиката сама да си извлече заклучок, а она што јас го кажувам е, нели, кој е тој што ја гледа, односно што ја прави фотографијата, дали тој што го има фотоапаратот и ја направил физичката, нели, фотографија или оној или она кој што ја гледа или доживува. Тоа ми е некако некое следно ниво на она што сакам да го видам или кажам со оваа изложба.